Почитувани гледачи, добар ден, добре дојдовте на почетокот на уште едно издание од Митови факти, подкастот кој е веќе повеќе од 2 месеци се емитува на YouTube каналот на Слободен печат. Денеска со нас тука е Димитар Николовски. Погодив? Така е, да. Добра, да. Кој ќе ни помогне да одгатнеме што тоа се случува во Соединетите Американски држави по победата на новиот председател Доналд Трамп. Добар ден. Добар ден, благодарам на поканата. Димитар, ти и си бил во Америка, но и ги следиш таму процесите, па знаеш некако по-вака инсайдерски, нели, да ни поспремен си, да кажеме, од повеќето од нас, да ни обясниш првото прашање кое што сакам да ме знава, никако не успеав да најдам одговор, кој е Доналд Трамп? Што е тој? Што представува? Да. Кој дел од Америка ја представува? Па тоа е многу интересно кој дел од Америка ја представува, затоа што знаеме дека доаѓа од богато семејство, кој што неколку пати развивал бизниси и ги пропаѓал бизнисите, мислам дека 6 банкроти имал или така нешто, се занимавал, значи, со коцкарници, со хотелиерство, со инвестиции, со сето тоа. Градежништво, ако не се лажам. Да, така и градежништво, да. И значи не е некоја да кажеме идеална американска приказна на тоа Rex to riches што го викаат, значи од ништо што створил некое богатство, туку тој доаѓа од богато семејство. Меѓутоа еве се наметнува како некоја прво медиумска личност преку своето реално шоу The Apprentice, каде што се поставува себе си како некаков бизнис гуру, иако мислам дека неговите резултати тоа не го укажуваат, меѓутоа ствара една таква слика во медиумите и тој од одамна покажува некои политички амбиции, иако по политиките низ годините повеќе е близок до Демократската партија, сепак има во едно интервју во раните 90-ти години кај што кажува дека ако јас се кандидирам некогаш за председател, сепак ќе се кандидирам како републиканец, поради тоа што многу полесно да ги манипулирам гласачите. Тоа, вистина ли е тоа интервју негов? На вистина се случи? Па јас сум го видел како го изјавува тоа. Јас сум го видел. Аха. Да, имам видено видео. Има видео, да, видео. Има видео, тоа не сум го видел, да. И така да е, ете, почнува, значи, да пројавува такви амбиции, повеќе сериозно да се занимава со тоа прашање, наоѓа моќни сојузници кои се спремни да го финансираат сето тоа, неговата кампања да ја финансираат, и доаѓа, настапува со еден прилично популистички наратив, кој им се допаѓа на огромен број на американци. Во првиот мандат кога го победи, тоа не е мнозинството на американци, значи не го победи со така наречениот popular vote, меѓутоа според нивниот изборен систем Ама сега се беше fair and square, значи што би рекли американците, значи имаше и па би рекол и убедлива предност, значи од неколку проценти. За вториот мандат апсолутно убедлива предност. И така тој, значи, ги застапува најчесто тоа во политичката психологија се вели the low in politics, ниското во политиката или ниските страсти. Тоа е една од теориите на популизмот, социокултурната теорија на популизмот, каде што не се очекува веќе од политичарите да зборуваат на некој висок јазик, софистициран, туку директно да ја плескаат, што би се рекло вистината во лице, тоа што малиот човек го размислува. И така тој за некои прашања од културниот живот на Америка, прашања за имиграцијата, за распределбата на богатството во Америка, значи тоа резонира кај обичниот американски граѓанин, особено оние што ги нарекуваме ние губитници од неколкуте економски кризи или губитници од неолиберализмот. И што е интересно, за време на првата кампања, многу од неговите ставови се совпаѓаат со еден од неговите против кандидати од Демократската партија, тоа е Берни Сендерс, кој би се нарекол како лев популист. Па дури и социјалист би може да. Дури он е социјалист, демократски социјалист се дефинира самиот себе си. И сега, значи, Берни Сандерс кој своите ставови, економски политики, па и политички политики, нели ги темелеше на марксизмот, на
на некои да кажеме филозофи кои потекнуваат од тој 19-ти социјалистички век, нели креирање на комунизмот и така натака, се совпадна со овој популистот кој, нели, да кажеме, им се обраќа на ние десничари. Така, да. И тоа е еден многу интересен еден концепт од кој некои вела дека мага всушност е една многу комплицирана субстанца на луѓе и карактери, која што нели обединува многу повеќе од некаква десница и левица на која сме навикнати да. Апсолутно, и дури ако го гледаме тој етничкиот или расниот аспект на Америка, во првиот мандат многу повеќе беше поддржан од сам стриктно белата раса, многу помалку имаше, значи, црни или латино гласачи. Меѓутоа тој успеа за вториот мандат да привлече многу голем број на црни и латино гласачи, најмногу поради економски побуди, затоа што тие беа некако незадоволни од целата инфлација која се случи како резултат на нели војната во Украина, значи на светско ниво, која што сериозно ја удри Америка. Да. И така да ги привлече тие луѓе. Јас имам гледано некои, значи, емисии каде што како малку гонзо новинарство, каде што одат во некој мала низ Америка, кој што лоши, кој што владеат банди и така натаму, каде што зборуваат, значи, тие луѓе кои се, не знам, афроамериканци или се од некое блискоисточно потекло, луѓе кои се, значи, прилично на маргините на општеството, кои не се бели луѓе, кои велат да, апсолутно, Доналд Трамп е нашиот човек. Ние сакаме да се угледаме на него, да успееме во бизнисот, во сето тоа, значи тоа е некој модел кој ние сакаме да го употребиме, мислиме дека тој ќе ни помогне тоа да го постигнеме во нашиот живот. И во тоа апсолутно успеа. Тоа им нуди некаква безбедност на граѓаните, мислам. Значи, тоа што го велиш, нели, во разни населби, мала предградија, во голем број на градови, нели, во Соединетите американски држави, владеат банди, нели, беззаконие, да кажеме, класично, што не се вклопува баш со сликата, нели, на најголемата суперсила во историјата на човештвото, така. И веројатно системот е нагризнат. Он е, да кажеме, во некој процес на некакво распаѓање, бидејќи на краевите се чувствува тоа најдобро, нели, во тие периферии. И токму таа антимигрантска политика, како ја вели, антикартелска политика, најмногу ми се допаѓа на припадниците на тие малцинства, бидејќи тие најмногу страдаат. Најмногу страдаат од мексичките картели, мексиканците кои се државјани на Соединетите американски држави и тие имаат проблем со тие што нелегално ја прешле границата и продаваат дрога, да кажеме. Па да, тоа е, значи, во изучувањето на организираниот криминал, тоа е едно од константните правила, да речам дека, нели, организираните групи криминални се на етничка основа поставени, меѓутоа највише ги експлоатираат луѓето кои се од нивната етничка група. Да, етничка група. Да, и така да се тоа се случува сега. Дефинитивно проблемот со криминалот не може да се третира само како имигрантски проблем. Меѓутоа тој успеа таков наратив да изгради, нели, тренд еднаква венецуелската банда, па како завземале некои мала целосни и така натаму. Значи се направи фама од неколку случаи, или Хаити бандите. Се направи голема фама од тие неколку случаи, како јаделе мачки кучиња јаделе, да. Тоа вистина ли јаделе или само фама се? Не би знаел да ви кажам. Кој знае што е вистина? Да, на вистина тоа да, не сум го дознал на објективен начин. Али го прочитав тоа, тој надпис дека испекле куќе, така нешто. Да. Дали е вистина, кој ќе знае. Да, добро, ете, може би се случило. Меѓутоа тоа се направи дека е национален проблем. Инаку во многу од тие мала, значи не зборуваме само дека се имигранти тие бандите кои владаат, многу често се и тоа локални, без разлика дали се од малцинства или се од белите групи. Исто така тука би го споили некако феноменот на J.D. Vance, кој е многу интересна личност, за него малку да. Да, па тој се прослави преку пишувањето на својата книга Hillbilly Elegy, на македонски како ќе ја преведеме, Hillbilly селјак. Добро, да кажеме,
можеби, или не знам, да кажеме најточно би било, иако не е добар насловот, нели, човекот од мал, некој што потекнува од мало место, Така, нели, од мало. да, кој Да, од провинција, да кажеме, да, нешто. некоја тешка Да. провинциска елегија, можеби. Провинциска елегија, ајде. Да, кажем. убаво, ми се допаѓа. Да. Иако можеби не е семантички најсилно, ние новинарите тоа сакаме, нели, Да, силината да. да определиме во насловот, ама веројатно така би било. Да, и тој пишува нели во таму за својот живот како потекнува од семејство од Апалачијан, планините Апалачи, кои што се познати по тоа дека се многу, да кажеме, економски заостанати, особено со деиндустриализацијата на Америка. И значи јас повторно се навраќам на тоа гонзо новинарство кој сум го гледал, каде што одат таму и навистина се гледа тоа многу тешка сиромаштија, значи заостанати ставови, сосема голема спротивност на она некоја прогресивна Америка која ни се представува на нас во светот и сликата која представува за себе. Да, многу голема разлика. И имам јас мој личен впечаток, тоа нема да значи дека е точно. Ама тие луѓе како да се дехуманизирани, како да едноставно не живеат во нормалните текови на развојот на општествата, на цивилизацијата и така натака, и едноставно нели па други ги обвинуваме зашто се заостанати, а какви да бидат, нели? Тоа е баш, значи, темата. Имаше една несреќна изјава Хилари Клинтон за време на претседателската кампања, кога ги нарече deplorables. Што би значило нешто како одвратните, отфрлените, нешто такво, каде што тие всушност го зема тоа како некоја гордост, да речам, и му го дадоа на Трамп, му ја дадоа моќта и мандатот да ги представува нив, да им ја врати некоја гордост која имаат изгубено, најмногу би рекол поради економските текови. Да. Сега, значи, J.D. Венс со Hillbilly Elegy, нели, он стана и богат и популарен. Инаку, рече, нели, од тие Апалачки планини потекнува, меѓутоа од Охајо. Охајо, да. Која е исто слика и прилика, да кажеме, руралниот Охајо е слика и прилика на таа хилбилска елегија. Провинциска елегија, како да рековме. Сега, тој е, нели, го следи патот на, да кажеме, 90% од тие американци што живеат, нели, во како ја викаат, освен значи има еден назив, земите на прелетот, значи тоа што flyover states. Така, да. Значи ако источната и западната крајбрежје се кај што нели живеат богатите, напредните, кај што таа Америка која најмногу ја знаеме ние. Која ние знаеме, нели, која владее со Вашингтон и со политиката. Овие се вредни само за flyover, само за прелет. За ништо друго не служат овие што живеат помеѓу двата брега. И дури има и еден назив за нив Rust Belt, значи појасот на аргијата. Да. До толку се однародени некако. Да. Двете Америки меѓу себе и J.D. Венс, значи нема пари, нели, сиромашко момче од скромни, да кажеме, некакви почетоци, оди во војска, па на тој начин добива стипендија, па на крај завршува најпрестижните факултети ги завршува Америка, влегува во политика и натаму, нели, патот му е мощне светол. И тој не заборава на своите почетоци, тој некако постојано тоа го држи на видикот. Да, го држи, заради тоа им одговара на Трамп во однос на привлекувањето на таквите гласачи. Меѓутоа, тука мораме една личност да споменеме која е клучна, јас би рекол, за развојот на J.D. Венс како политичар, тоа е Питер Тил, еден од основачите на PayPal, кога J.D. Венс го упознал, кога давал некој говор на Yale, мислам дека кога бил J.D. Венс, каде што зборувал за стартапи, за моќта која има, значи, таа тек индустријата, и малку зборувал и повеќе против високото образование, дека тоа не е многу потребно за да се успее, особено стартап.
Да, за да бидете економски успешен. А со тоа понатаму и политички релевантен. И тој го запознава таму Питер Тил и стануваат доста блиски понатаму, заедно инвестираат во компании, тој му помага да отвори својата венчур компанија, значи тој прво сакал да биде адвокат и учел за она правна школа, меѓутоа под влијанието на Питер Тил тој и га напушта таа насока и се движи во тоа venture capital. И значи станува и успешен бизнисмен J.D. Vance и нивното пријателство се зголемува и едноставно интелектуалната размена помеѓу нив се зголемува. Тука има уште една многу битна личност за изградбата на J.D. Vance како личност и како политичар, а тоа е Куртис Јарвис. Курт Јарвис, се извинувам. Значи, тој е представник и Питер Тил и Курт Јарвис се представници на она што се нарекува неореакционерство или dark enlightenment, тоест темна просвета, темното просветителство. Тоа е тоа. И тоа е, значи, еден правец, една насока, која што е доста следена од оние tech bros, што се нарекува, значи луѓето од таа технолошката елита и од стартап елитата. Значи, тоа е, како да кажам, значи реакционерско, антилиберално, антидемократски, елитистичко движење, каде што многу пати, значи и Тил е доста близок со Јарвис, а J.D. Vance многу пати го има референцирано и кажува дека му се восхитува и дека ги следи неговите пишувања. Тој на почетокот зборува, Јарвис исто така, значи потекнува од тоа милје, стартап тек. Тоа меѓутоа има и своја некоја политичка теорија. И сега. Тука што значи дека тие технолошки напредните треба да владеат со нас останати. Апсолутно така. На почетокот секој втор есе филм од 80-ти години беше таков. Така. Значи тоа Soylent Green и Matrix во едно. Тоа на почетокот тој вели. Многу интересно. Тие и навистина јас кога читав ова прво, да, морам дисклеймер, мислев дека читам некоја глупост, теорија на заговор и така натаму, меѓутоа навистина од релевантни извори тоа ги земав тие информации, значи од Politico, од New Republic, од Newsweek, значи од битни изданија. Прво вели тој, тие кои ни се непотребни, непродуктивни членови на општеството, да ги искористиме за биодизел и да ги користиме за јавен превоз, храна. За јавен превоз, значи не е баш Soylent Green, ама за јавен превоз да ги користиме за биодизел за јавен превоз. А за муни басес тоа се да не ги јадеме, Сан Франциско. Да ги правиме гориво. Да. После вели добро, се зезав. Се зезав за тоа, не тоа така, меѓутоа ни треба некоја хумана алтернатива на геноцидот. И тука влегуваме во водите на Матриксот, дека ајде нема да ги убиеме, меѓутоа ќе ги ставиме во некаква изолација и некоја виртуелна реалност и тие ќе си бидат срекни во таа виртуелна реалност. Додека ние ќе си живееме убаво и нема да ги имаме тие непотребни луѓе. И тој, значи, верува, се залага за некаков владетел како CEO, да кажам, на една голема компанија, ќе ја води како управниот одбор би го бирал, а не избори. Така, управниот, значи дека американците треба да ја надминат својата фобија од диктатори. Така верува тој. И сега не сум дека пусти фобија диктатори. Да, па нели се тие многу за слобода и за така не, ама не сум дека може би фобичен на диктатори, да, така. Така се изразува Јарвис. И сега, значи, тој е доста близок со Питер Тил, кој е многу близок со J.D. Vance и тие имаат обликувано, значи, политичката идеологија на J.D. Vance. Што би рекол, фака кога кажуваме тоа како звучи многу опасно за демократијата во Америка, особено ако земеме предвид дека J.D. Vance е подпредседател, дека има шанси да дојде да биде председател на државата. Сега, тука неодамна читав една или гледав, сега малце ми е испомешано, ама не е ни битно. Поентата беше на анализата, вели J.D. Vance е се она што Трамп не е. Значи, Трамп е, нели,
wannabe hillbilly, тоа е роден во Нью Йорк, нели, израстат на на Манхетан, Манхетан. со златно лажиче, така, нели, е растен и имал прилика, нели, со пари да си плати да студира на престижни школи и така натака и да добие образование. За разлика од J.D. Vance, кој навистина потекнува, нели, од таа сиромашната Америка, која е принудена да оди во војски и така натака, нели. Овој никогаш не бил принуден на ништо во животот да прави тоа што него сака. И тој говори со јазикот и со акцентот на, нели, на тие што гласале за Трамп. И вели има уште една, ово што го спомна Питер Тил, нели, и Елон Маск беше меѓу основачите на PayPal, така да, односно човекот кој ги донесе веројатно парите во PayPal, а не и мозокот. Потоа, нели, го продаде својот удел и замина во правец на Тесла и SpaceX. X имаше и X и SpaceX. И вели, Трамп го има, значи, и оној непотребниот од PayPal, значи, многу некако сличности помеѓу J.D. Vance и Доналд Трамп, иако J.D. Vance, нели, за него не можеме да кажеме дека е сумнително образован, дека е сумнителен бизнисмен, дека е... Да, ништо. Не, се е кај него bulletproof, точно, значи се е кај него ова, и дека тој е вистинска стиднина на мага и на тоа што мага би можело да настане во наредниот период. И мислам, тоа беше на крај решеното дека фактички тој за 4 или 3 години, колку веќе 3,5 години е тој што ќе го наследи Доналд Трамп, е тогаш тоа ќе добие една вистинска насока. Да. И тоа е една од опасностите секако кои ги гледаме. Да, значи улогата на Јарвис тука е сомнителна. Да, морам да споменам нешто што не споменав претходно, тоа е дека всушност Питер Тил го упознава Трамп со Венс и тој многу донира во кампањата на Трамп и на Венс и всушност тоа е таа врска помеѓу Трамп и Венс и најзаслужен зошто Венс станува кандидат за подпредседател. Венс го критикува Трамп. На почетокот го критикува, го споредува со Хитлер. Да. Меѓутоа едноставно после гледа дека тоа е лукративно да се спои со него и најверојатно за да ги оствари своите грандиозни амбиции. J.D. Vance има грандиозни амбиции или Трамп? И двајцата, меѓутоа таа спојка гледаат дека е лукративна за двајцата. Нема да кажеме кој. Нема да кажеме кој. Да не ни се налутат. Па, не знам сега, кој не гледа ова се, нели, да бидеме малку, нели, нешто и да не кажеме. Така. Сега, значи, тоа е, има уште еден план кој не е веќе таен, нели, се нарекува, како беше, 2025? Проект 2025, кој е многу контроверзен, премногу контроверзен. Да. Никој со него официјално не се бави, ама гледаме како некоја секретарка секој ден да поднесува извештај што е од тој план спроведено. Така. Ај прво за планот, па после за овие Трамповци, Венсовци, како? Значи, планот е иницијатива на Heritage фондацијата, кој е познат конзервативен think tank, еден од најјаките think tankoви во Вашингтон. Конзервативен многу. Да, многу конзервативен, да. Го нарекуваат Presidential Transition Project 2025, значи проект за претседателската транзиција. И тоа залага целосна реструктура на општо на администрацијата. Значи, една од главните поенти во овој план е дека всушност многу од оние позиции на службеници кои се професионална служба би требало да се променат и да станат политички назначени луѓе. Со тоа, значи, всушност, самата републиканска партија би имала многу поголемо влијание на самиот систем. Ако, например, за некои политики, самата администрација во првиот мандат Трамп го спречуваше да ги усвои, да ги стави на сила, со ова му се отвара многу повеќе патот. И тоа гледаме дека почнува да се слушува, се менуваат. Прво отпуштија многу луѓе од работа, па
запослија помалце и Така, да. значи тоа веќе се реализира. Се реализира, особено значи се гледа на политички и идеолошки неподобни луѓе во администрацијата да бидат едноставно отстранети и да бидат Тоа заменети. широк обимна администрација, значи тука и CIA, и FBI, и некои онака стрикно професионални. Да, стриктно професионални. И некои исто така битни институции како што е Департманот за образование, значи моментално многу му го скратија мандатот Него на тоа. укина скроз? Него укина скроз. Не, него укина скроз, многу му го скратија мандатот, поставија нова директорка, чиј мандат е да го укине. Да. Значи, така имавме македонската телевизија, наша една директорка која требаше да избрка 500 души од работа на времето. Ајде да не кажеме која. Да, јасно. Значи, политичка контрола над Департманот за правда, над FBI, Федералната комисија за комуникации, И многу други. Сето тоа и многу Не и ни многу знаев дека други. постоеле сите да, тие. сите тие, значи институции, реструктурирање на тие институции и некои стрикно, значи политички теми како што се зелени еколошки регулативи, укинување на тоа, фаворизирање на фосилните горива, на фрекингот и сите некои кои што се контроверзни теми во Америка, прашањата за диверзитет и за еднаквост, значи ЛГБТ прашања и сето тоа, укинување на заштитата на Хомосексуалци само без пари може да видите, нема пари. Да, да, например Питер Тил е хомосексуалец. Така да тој може, Ама тоа е богат е. окей. Ама Да, богат. тоа е окей. Не му требаат пари. Така, да. Укинување, значи, абортус како здравствена услуга од јавното здравство, кратење на социјалното осигурување, на здравственото осигурување, Medicare, Medicaid. Значи, така еден, јас би го нарекол конзервативен неолиберален сон. Она што, например, една од најпознатите леви новинарки и писателки Наоми Клайн го зборува во книгата Шок доктрин. Целосна дерегуларизација на економијата и на јавниот сектор. Сушно, значи префрлање во приватни раце на многу од тие услуги кои биле до сега јавни, значи уништување на јавното. И тоа го гледаме во голема мера го гледаме дека веќе се спроведува, иако официјално Трамп кажува дека тој не ја следи таа политика, за време на кампањата кажува него ни прочитал планот и не знае за што се работи, нема намера тоа да го споредува. Ама исто мисли како... Меѓутоа се совпаѓаат, значи, политиките кои што ги гледаме, меѓутоа исто така и многу од луѓето кои се вклучени во пишувањето на тој план. Еве сега тука списокот, значи Расел Войт, кој е главниот автор на проектот 2025, назначен за директор на канцеларијата за буџет и менеджмент. Го ставиле, значи, лисицата во кокошарник. Да, а тој тоа го бил веќе во првиот мандат, значи на истата позиција го стават. Том Хоман, исто така еден од авторите, назначен како бордер цар го викаат тие, значи назначен за контрола на границите за имиграцијските политики. Што е исто така една од темите во планот 25. Стивен Милер, заменик шеф на кабинет за политики, for policies, што се вели. Брендан Кар, исто така автор на делот каде што се зборува за уништување или укинување на Федералната комисија за комуникации, го става директор на таа комисија. Значи треба да ја затвори. Да. Така никако. Да, и Каролин Ливит, која исто така вклучена во овој, таа е портпаролка на Белата куќа. Значи навистина блондинката. Блондинката, така, да. Значи, клучни луѓе кои се дел од тој проект, всушност се сега на многу важни позиции, дури и на тие области за кои пишувале во тој план се задолжени за... Те вели не знам, не сум ни прочитал ништо. Ама е да ги ставиме тие луѓе баш за тој дел што... Баш за тој дел, за кој сепак се тие експерти за тој дел. Значи, тој контроверзен документ, проект или како сакаме ќе го нарекуваме, не е ни битно, тој кој дигна премногу прашине и за време на кампањата и ова, сепак еве гледаме дека за живо и дека ја менува Америка од
од корен буквално. Да, во еден претходен разговор тој јас го нареков балканизација, особено во делот на јавната администрација. Значи, нели, шурата, снаата. Па тоа и го гледаме, да, и неговите роднини на Трамп како се вклучени во. Да, па добра, сигурно и роднините новини, Не, знаеме да, роднините. да. Да, ни ти падне. Сигурно ако зачепкаме малку подлабоко ќе ги веројатно, ќе најдеме и тие. Значи она права балканизација на ова. И сега Америка има проблем, реален проблем со инфраструктурата која е многу састарена, која во големи делови на Америка, дури на крајбрежјата, не само во оној регионалниот дел, да. Појас, нели, има проблем. Значи, и сега тој се обидува тоа да го промени, не дека успеал да го промени, и влегува во политика, нели, на кревање на царини кон целиот свет, 185 земји беа до сега избројани, со кои што Америка има трговски дефицит. Да, значи не е дека тие имаат царини, тие земји кон Америка, ама имаат трговски дефицит Соединетите американски држави, и тој вели ние мораме, нели, тоа да го наплатиме за да инвестираме во домашната индустрија и во домашната инфраструктура, која е што е реален проблем на Америка. Значи тука никој не вика дека тоа не е така, но од друга страна тој се спротивставува на имиграцијата, на имиграционата политика, која до сега била реално многу попуслива во САД. И значи тој сака да ги врати фабриките и сака некој, нели, да гради нови патишта, не знам, големи проекти, нели, што се од голема важност, а од друга страна ја забранува имиграцијата и се поставува прашањето кој ќе ги гради тие работи. Да. Тие неговите гласачи не верувам дека тие од Апалачките планини ќе работат на, не знам, во фабрика. Добро, тоа не се знае, можеби и ќе работат. Можеби. Да, зависи, нели, колку се очајни. Меѓутоа тоа е можеби првото несогласување беше околу оние визите, сега не значи зборуваме за работници во фабрики, меѓутоа за повисоко квалификувани позиции, тие H1, B1 визите или како. Да, тоа се за инженери, за програмери. Да. Со кои кубури Америка, тоа исто треба да се. Исто така кубури Америка, да. меѓутоа и агресивно ги привлекува од другите држави, особено од Индија, на пример, каде што тоа функционираат по тие некои имиграцијски врски, индиец доаѓа на чело на некоја компанија и после вработува индици од Индија ги повлекува. На Google е, ако не се лажам, индиец. Да. Не е тоа мала работа. Да, и се тоа тука се имаше несогласување со Елон Маск околу таа тема, значи еве веќе нешто околу имиграцијата имаше несогласување. А Маск не сака да се носат, сака да се носат високо образовани. Затоа што на него му одговара тоа за неговите компании. Да. Па тука имаше некое мало усогласување понатаму. Интересно за тоа тарифите беше начинот на кој беше присметувано тоа всушност, затоа што тој кога ги, нели, стави тие нови царини, кажа како да тие држави да поставуваат многу високи царини против Америка. А не е точно. А тоа не е точно, мислам, тоа и кај нас имаше големо изненадување кој ненормален поставил 65% царини за американските производи кај нас. Никој не поставил, него толку изречениот нашиот суфицит во однос со формулата, колку што сватив, не сум економист, немам длабоки познавања, формулата е трговскиот дефицит кој Америка го има со таа држава, поделено со увозот кој таа држава го има во Америка, после тоа поделено со 2. И тој го представува како царини кои не се всушност. Апсолутно така, еве јас сум економист, не постои таква економијата. Да, и така да тоа е измислено, а меѓутоа мислам дека тоа сам си играл нека математика. Јас како го доживувам, тоа е нешто, колумнистот Езра Клайн го нарекуваше тоа за време на оние извршните наредби, значи на самиот почеток на мандатот, кога не се сеќавам на бројот на извршни наредби, 90 и нешто беше. Ете така, значи огромен број кој што некои од нив беа сулуди и кој предлага огромни промени во општеството.
И Езра Клайн тоа го вели, they want to overwhelm you, сакаат да ве преплават. Едноставно да не знаете каде да реагирате прво, која политика прво да ја нападнете, како да се организирате, како да се заштитите. И мислам дека сега затоа така тој кон целиот свет го направи тоа што ќе воведе некој хаос во економијата и мисли дека во тој хаос тој ќе излезе како победник. Ќе видиме дали така ќе излезе. Секако, но гледаме дека Значи, фактички отворил 185 фронта и вика, ај сега вие сногете се. Да, и сега гледаме дека кај некој, например, Виетнам, веднаш реагираше, ги укина било кој царин. Ама кинезите му ставија индикација. Да. И сега стварно има тарифи со Кина. Стварно има сега, 54% или така нешто. Да, меѓутоа, еве 50 држави веќе му пристапиле и му рекле сакаме директно да преговараме, да се договориме нешто околу тие царини. Сега тој процес, колку долго ќе трае, како ќе се одрази на економијата, гледаме веќе како се одрази на самите берзи, негативно. Ама, тие хилбилис од негов, што го гласа, тие предпоставам се радуваат кога ќе чујат дека Wall Street паднал за 5000 милиарди долари, бидејќи тоа не се нивни пари, сигурно. И тие на Wall Street и на корпорациите гледат како на својот немесис, како на своите најголеми непријатели. Така да тоа може и него и да него. Да, меѓутоа тоа на крајот пак се сведува на реалната економија. Да, и тие берзи, на инфлација. На инфлација се сведува на можеби губење работни места, губење на плати и така натаму. Така да тоа е наивно гледање на работите. Да, имаш право. Добро, значи тарифите нели направија тоа што го вели Клайн, нели да не знаеш од кај да се завртиш, тоа тој обичаено го прави со медиумите во Америка, секој ден по 3 некои сензационализми се прават и медиумите, оние мејнстрим медиумите, нели, кои се горе-доле противници некако на Доналд Трамп, едноставно не знаат за што попрво да се фатат, така и секој ден имате по некои 3 нови мегастори кои едноставно нема време да се разработат. А згоре на се тој ги укини целата помош, која беше огромна, што федералните власти им ги даваат на оние 5 или 6 национални телевизии, плюс уште неколку, да кажеме, вестници и така натака. Дали тоа намалување на моќта на медиумите може да дополнително да ја искомплицира работата во САД? Па да, би рекол дека може, како прво тоа го намалува влијанието на политичките партии, затоа што не смееме да заборавиме дека за разлика од кај нас каде што ете барем официјално би требало медиумите да се непартиски, таму многу јасно заземаат една страна. И кај нас е јасно ако малку погледнато на словите. Добро. Станува јасно. Да, добро, да. Ама на хартија сите се објективни. Има и медиуми кои што така се издржат, да речеме, на некоја недокоја средина или барем официјално кажуваат. Тука нема официјално, значи некоја лажење и правење. Не, таму се знае точно. Се знае. И сега многу од нив се нели нормално подржувачи на Демократската партија, со тоа значи им се намалува просторот каде што можат на мејнстрим медиуми да се представуваат тие политики на Демократската партија. Што гледа, CNN е реално пред банкрот некако, да кажеме. Да, една од водечките антитрамповски, да, значи тоа се точки на отпор би рекол во општеството каде што тој се надева да ги поништи. Од друга страна нели гледавме колку тој го фалеше својот син Барон, дека тој го терал да оди на подкастите, да оди кај Џо Роган. Да, многумина вела, не знам дали е точно. Ма вели Џо Роган ги реши изборите во Америка. Трамп отиде кај него и тој ги воодушеви гласачите. Ти што гледаат Џо Рогана, го гледаат многу. Да. Америка. И тоа интервју беше навистина многу гледано. Мислам дека над 100 милиони имаше прегледи. Вели многу се одушевиле што Трамп одговарал на разни прашања без да биде подготвен, да ги има претходно прашањата, нели? Па да разговара за бокс, па за музика, па за не знам за работи кои што не се дел од кампањата, кои не се дел од нели политичкиот дискурс кој да кажеме во тие моменти бил на најголемото ниво,
А интервјуто кое што се преговарало да се направи помеѓу со Камала Харис и таа да гостува кај ова, таа прво некела да дојде во студиото, сакала да биде вклучена преку видеобим, а второ инсистирала на тоа да ја бидат сите прашања дадени. И он рекол не, значи може да дојдете тука, интервјуто трае 2 сати, 3 сати, 4 сати, колку ќе ни биде интересно, и јас ќе си правам муабет, нели, како што да кажеме и ова наше сега гледање е такво. И таа тоа го одбила дека тоа имало големо влијание меѓу ние помладите. Значи таа генерација на Барон Трамп, нели? На што претпоставам реферира Доналд Трамп, дека тие тука извлеле некаков заклучок од тоа и го поддржиле Трамп или не ја поддржале Камала Харис, бидејќи низи и недостасувале тие гласови. Па да, и тоа е, значи, ако се навратиме на почетокот на нашиот разговор, тоа што го нарекував јас ниското во политиката, тоа е совршен израз преку овие подкасти. Сега гледаме една прилично голема алиенација, отуѓување кај младите луѓе со политиката, со официјалната политика. Или не ги интересира, или ги интересира на некој друг начин. И Трамп успеа тоа, што Демократската партија и Камала Харис не успеа да го направат тоа, значи комуникација на некој непосреден народен јазик за такви теми и тоа му се исплатеше дефинитивно. Па да, дори имаше и некоја статистика дека и значителен дел од ЛГБТ популацијата го поддржала Доналд Трамп, не мнозински, ама сепак неочекувано голем. Иако да кажеме, можеби Демократската партија тука беше во кампањата тие беа некако најнасочени кон тоа, кон почитување на тие малцински права и така натака, дека всушност нели на крај таа реторика за поголеми плати и повеќе работни места дека победува се друго. Па тука не смееме да заборавиме дека има еден конфликт помеѓу ЛГБ и ти. Аха. Има конфликт. Па мал конфликт би рекол кај одреден дел, како што кажа и ти, значи од таа популација. Затоа што копјата се кршеа не толку околу правата на хомосексуалците, колку што правата на транс луѓето. Да. И нивното учество во спорт, дали смеа да одат во тие и тие вециња, дали и особено околу децата и дали смее на децата да им се дават хормонски терапии и така натаму, каде што многу ЛГБ не беа баш воодушевени со ти. Па многу од нив не беа воодушевени со ти. И тука затоа што не смееме да заборавиме дека за време на првиот мандат еден од главните пропоненти и оние culture warriors што ги нарекуваат културни воини беше Мајло Јанополис, кој исто така беше јавно прокламиран геј човек. Кој беше против, нели, трансродовите лица да бидат во спортот и па меѓу другите политики, тој беше против таа woke политика што се Ама стварно оние снимки беа многу имаше едно момче со долга коса кој се идентификува како девојка и кој победи некој пливачки надпревар со некои девојчиња пола од него, нешто, разбираш. Да, сега такви имаше повеќе примери кои дефинитивно беа искористени. 126 бил во машка конкуренција, тука е прв бидејќи е поголем, посилен. И сето тоа, дели. И се тоа и кај значи како што реков ЛГБ популацијата имаше удел и поради тоа што тој не е, значи Трамп не е отворено хомофобичен човек, соработувал цел живот со таа заедница. А не е дури ни расист. Апсолутно. Да, апсолутно. Меѓутоа знае да резонира, знае да комуницира со рацистите преку тие антиимигрантски политики. Да, знае како да им се обрати на расистите. Знае како и да им се допаѓа тоа на нив. И на нив и нели и за црнците и за белците има некако начин како да им се приближи. Да, тоа навистина совршено популистички пристап, многу успешен популистички пристап. И тоа преку водење на таа нели политика со ниски тонови, со ниска реторика која е блиска до едните до другите, на крајот нели сиромашните луѓе ги има од сите раси, од сите сексуални ориентации, не треба сте вие. Што е навистина интересно, што зборуваме за неговата близкост со сиромашните луѓе, меѓутоа беше
многу индикативно за време на неговата инаугурација, кога се изнаредија сите гиганти од тек светот и од кои не го сакаа баш. Да, меѓутоа си дојда. си дојда и што беше, па јас би го нарекол и некоја вулгаризација на политиката, толку да биде поврзана со бизнисот. Порано повеќе се криело, да речам. Тоа сега е баш на ачик. Па тоа една критика која слушнав за Трамп, вели не го мразат тие Трамп за тоа што го прави, него како го прави, вели. Он е грдото лице на капитализмот, бидејќи кој ќе го видите Трамп и однесувањата како во случајов, нели, инаугурацијата која беше, па дојде оние теч оверлордови, нели? Вели со него се е јасно. Значи, нема онаа розева панделка на капитализмот, па нели, ајде, демократите тоа поинако би го направиле, нели? Значи, би ставиле некој дечи хор, па тука би имало можеби некои воени ветерани, некои борци за слобода, иако знаеме, нели, кој ги влече конците, не ги влечат тие конците, туку се знае Закерберг и останатите. Но вели ке Трамп нема такви работи, ке него се јавно, се искрено, брутално искрено, и дека можеби со право е таа една, нели, квалификација дека тој е грдото лице на Америка, или на капитализмот, на уредувањето. И тука најотворено и најдиректно е поставувањето на Елон Маск како директор на таа агенција Doge. Каде што очигледни се конфликтот на интерес, затоа што тој работи многу со федерални средства, а е задолжен за, нели, рационализација на федералните агенции. Куп пари од федералните средства, куп пари троши, и не ги скрати своите. Не ги скрати своите пари, Сега окей, губи на берзата заради политичката непопуларност, меѓутоа тоа е казино економија тука и многу што и не е тоа ретко когаш е реална, нели, вредноста на берза и вистинската вредност на компанијата. Ајде сега Елон Маск, значи еден од клучните луѓе на Доналд Трамп, кој прилично касно влезе во сојузниште со него, значи кампањата веќе беше во ек, кога тој кажа, нели, јасно и гласно дека ќе застане, па вложи доста пари во неговата кампања. За да сега еве стане еден од неговите главни соработници, па гледам со малиот се шета со еден од неговите 11 деца, ако не се лажам. 12 мислам му се роди скоро. Не сме до крај сигурни дали се 13 или 12, ќе видиме, се менува ситуацијата од ден од ден. Па со малиот иде кај Трамп, нели, па овој го шета, нели, така. Лично, идилично. Тоа е Маск, мислам, стварно, не можам да разберам. Како тоа така? Добро, тоа е, мислам, беше многу популарен. Овде гледаме Питер Тил, Јарвис, ама има некоја, не е тоа така селски, ја би го рекол, дали? Ова е баш онака отворено. Да. Тој, окей, и беше, мислам дека доста поблизок, да кажам, со демократските политики порано. Како и доста луѓе кои се... имигрант, ако видим. Да, и самиот имигрант. Како доста и луѓе всушност кои се моментално дел од Трамповата администрација, например и Тулси Габард. Па и Кенеди. И Кенеди, апсолутно. А и за нив ќе поразговараме. Да, добро, можеме и за нив да поразговараме. Меѓутоа тој стана интересен затоа што тој пред 1-2 години почна да прави некој шифт во својата политика. Се најмногу зборуваат дека тоа е како резултат на некоја негова фрустрација дека едно од неговите деца е транс. Дека тој почна да зборува против тие woke политики. Неговиот, мислам, најстар син дека е. Дали е најстариот, не сум сигурен. Мислам, возрастна личност е. И е многу отворено против него, зборува, значи, многу на социјалните мрежи против него. И тој свртува, почнува да станува таа анти-woke икона. Па, нели, го купува Twitter, го прави во X и почнува исто така да се доближува. Twitter беше најлибералната платформа. И сега стана најконзервативната платформа. Односно владеат конзервативците. Владеат конзервативците, се гледа тоа во како се манипулира со алгоритамот. Апсолутно, али пред тоа можам своето искуство да го кажам, кое е субјективно.
Твитер ми беше најздодевната социјална мрежа, а сега е премногу интересна. Има различни мислења, кавги, се банираат, tot некако во тек гледате како се менуваат работите. Значи, успеа, ја мислам, Илон Маск со Твитер да привлече многу повеќе луѓе и да заработи многу пари. Му се исплатеше. На почетокот изгуби доста пари, зашто се повлекоа некои од спонзорите, меѓутоа на долг рок му се исплати и политички му се исплатеше дефинитивно. И сега тој почна да се поврзува многу и со таа крајна десница во Европа. Со АФД отворено, значи да ги поддржува, па потоа ја крена она темата во Британија за како да ги пакистанските или муслиманските силувачки банди, груминг, значи, на малолетни девојчиња. На малолетни девојчиња, значи сите тие некои теми низ Европа, значи тој гледа на некој начин за глобална трансформација на политиката да го искористи претседателството на Трамп и позицијата која има. Да, интернационалист е, значи ако е Трамп поблизок до Сталин, овој поблизок до Троцки. До Троцки, ето така. Сака да шири револуција. Сака да шири револуција и се зема таа нова создадена Doge институција, собра еден куп негови млади деца, Tech Bros. Тоа е многу контроверзно, мислам, за нарушување на приватноста, значи за непрофесионално работење. Многу луѓе изгубија работа, се затвори агенции и така натаму. И сега гледаме дека тоа е една од главните точки на отпорот против Трамп, всушност. Да. Па моментално се случуваат големи протести низ Америка. Да. Не знам, милиони луѓе се на улиците, под мотото hands off, тргнете ги рацете. И една од главните точки, како што реков, е баш работата на Doge, значи луѓе кои изгубиле работа, кои им е укината здравствено или социјално осигурување, или на некој начин загубиле. Политики нешто загубиле, така да се создава тоа, мислам, на некој начин тоа е и прилика за Демократската партија да се врати. За следните барем... Само треба да кажем дека тие неверојатно многу загубија Демократската партија, дури и по изборите нив им се намали процентот на поддршка меѓу гласачите. Да. Изгубија, тоа беше огромна грешка на Републиканската партија, тоа што над Бајден не му беше добро од доста време и тие упорно лажеа за тоа и не признаваа. После ја рекоа добро, не чини човеков, а и ја ставија оваа што. Да, многу доцна беше. Не можеше баш просто проширена реченица до крај да каже без да чита у нешто. Да. И така слаб избор на кандидати. Да. Така да се создава една уште поголема поларизација во општеството, се рипаме од теми на теми. Нема интересно. Уште поголема поларизација на општеството, значи многу се имаат мобилизирано луѓе кои што можеби биле блиски до до Демократската партија или пак биле од некои многу по-леви провиниенции. Но исто така гледаме и нешто што на Твитер го нарекуваат FAFO, fuck around and find out, а тоа се луѓе кои се покајале дека гласале за Трамп. А ти ги има најмногу меѓу поддржувачите на палестинското прашање. Тие се најразочарани. Апсолутно, да. Тие се најразочарани затоа што гледаме... Што е она крајно лева една граѓанерија. Да, кој не сака, значи, тој сметаа дека помалото зло е Трамп или воопшто не треба да гласаат затоа што се лути на Демократската партија заради својата политика кон овак. Меѓутоа има и луѓе, на пример, гласале за Трамп, па некој член на нивното семејство ќе биде депортиран. Комшијата, омилениот другар им бил депортиран. Има луѓе изгубиле работа, гласале за Трамп, им си укинала социјалното осигурување. Се укинале, не знам, бесплатните оброци во школото за нивните деца. Значи има еден огромен број на луѓе сега кои се во таа фаза на ФАФО и кои се приклучуваат на овие протести, што е можност за Демократската партија на следните направи некои избори, барем за Конгрес и за Сенат. Ако па разговараат за истите работи, тешко дека. Да, зависи и тие како ќе се постават секако. Има таму и некои многу интересни личности
као оној каубој Питер Хазгет беше Пит Хексек. Хексек. Добро, никако да го научам името. Да. Нели има оно дело, па тука американско знаме, нели, поставата има сошиено. Така една колоритна многу личност, кој потекнува од медиумскиот свет, нели, така некако, ако не бил прво во војска, значи тоа изгледа сите мораат. Да, мора во војска, бил, значи, во странство депортиран, како распределен, диплоид. Да. Има освојувано, значи, награди, медали и така натаму, и после станува водител на Fox News, што е така конзервативна, протрамповска, прорепубликанска, затоа што си имаат конфликти со Трамп. Со Трамп не се баш на чисто. Да, не се така. И тој ја представува на некој начин таа крајна десница американска, значи антиволк против нешто што тој го нарекува левичарска индоктринација во војската и во образованието. Исто така за оној упадот во Конгресот на 6 јануари. Исто така тој ги оправдува луѓето кои тоа го направиле. Има некои контроверзни ставови околу за време на ковидот. Така натаму, че тоа е на таква фигура. Особено интересно е тоа што има крајно десничарски тетоважи. Има Deus Vult, например, кој е исто од alt-right-от, значи еден символизам крстоносен, кафир на арапски јазик тетовирано, значи антиисламски настроен лик. И има некое искуство во војска директно и го ставаат за секретар за одбрана на државата. Исто така има контроверзија околу не бил верен на жената, се менувал повеќе пати. Тоа мислам што е интересно сепак за конзервативците кои се залагаат за традиционалните вредности. Положба потекнува инаку. Да, исто така има контроверзија дека можеби е зависник од алкохол. И секако најновата контроверзија тоа е она со сигнал пораките. Намерно тоа. Што најверојатно е намерно, меѓутоа би сакал да знам каде што еден новинар беше случајно ставен или во таа да. групата за комуникација каде што разговарало меѓу другото и за напад на Иран, ако не се лажам. Да. На Јемен. Дефинитивно за Јемен и за хутите. Да. Тука всушност ги спремаат нападите над хутите. Има уште две личности кои се неверојатно интересни. Тулси Габард, која беше нели демократа, голем поддржувач на Берни Сандерс, кој го спомнавме ова, и која ја напушти демократската партија, беше конгресмен, беше нели во. Да. Беше член на некој многу важен како се вика тоа Тело на комисија некоја, да. И таа ја напушти демократската партија поради тоа што го винуваше нели оној главен дел на партијата дека во партиските избори ја фаворизирала Хилари Клинтон на сметка на Берни Сандерс, кој дефинитивно ги освои симпатиите нели на членовите на таа партија, но не му дозволија да се кандидира нели на главните избори, како не беше добар со бизнес елитата. Не беше добар, да, поради неговите социјалистички ставови и Тулси Габард затоа ја напушти партијата како во знак на протест и му се приближи некако нели на независна беше. Да, независна беше и некако се приближи до Доналд Трамп, што велиме нели мага од сите страни собираше нели незадоволни така луѓе. За да гледам сега кога беше гласањето за нејзе во Конгресот, нели да нејзе ставија на како надгледувач на овие разузнавачките агенции. Така, Берни Сандерс гласаше против нејзе. Има некоја символика тоа. Таа е многу интересна личност. И таа е воена ветеранка. И таа е воена ветеранка, да, со тоа имаше веднаш слики како пука од автоматски пушки и така натаму.
Да, и таа беше во таа сигнал група исто така. Да, беше. Да, сега за неа на пример е Ама таа е, да интересно кажеме, тоа. баш една од најлевата опција, да кажеме, со овие десничари, alt-right типови, некако тешко би ги споил, не за со овој Хазгет, мислам, нели? Да, Таа е од да. Хавај, значи од една потекнува од некој малцинство, да кажеме, и така натака. Да, мешано индиско и самоанско. Ете, така, да. А сепак, тие наоѓаат заеднички интерес под Доналд Трамп. Тоа е многу интересно. Да, што не мора, да значи дека треба да се согласуваат сите внатре во администрацијата. Има различни пристапи, да речеме, таа е повеќе за неинтервенцијска политика за разлика од Хаскет. Меѓутоа, една од контроверзните теми за неја е таа што доста често ги повторува некако проруските наративи во однос на Ама и тоа како да се Украина. како на гласачите на Трамп да им се допаѓа. Како да им се како тоа допаѓа. највише да им се допаѓа од Тулси Габард. Да. Тоа некако е проруски. Па ја го гледам и Настрој. однесувањето моментално, во однос на Украина и Русија Да, конфликтот. прилично неутрално. Да. Така да не знам повеќе што да кажам за Да, сега овој како се викаше Роберт Џуниор Кенеди, така? Така, да. Да, он е секретар за здравство. За здравство, така, да. некако, да. Он се популаризираше многу за време на вакцинирањето, кога беше не беше тој антиваксер, сега да бидеме до крај, реално Скептичен. Скептичен повеќе, беше, нели, како некако Новак Џоковиќ беше на истата линија, као окей, ќе се вакцинирам, ама дај да видам, нели, што е работава. Сега Кенеди, нели, тоа е, нели, ако Америка некојаш би имала крал, тоа би било Кенедиевците би го избрала од нивните редови. Династија, нели, да. И они се и католици, и немаат врска со оваа приказка, и се, нели, луѓе кои што баш и припаѓаат на источно крајбрежје од Америка, значи сосем еден и се неверојатно тесно поврзани со демократската партија на Соединените американски држави, кои буквално ја изградиле некако така, тоа би го кажал, и воопшто немаат никаква врска со овие васповци, нели, белци кои се при тој протестанти. Така. Но ети тој најде прибежиште кај Доналд Трамп во мага. Па да, значи тој прво сакаше да биде, мислам се кандидираше за претседател како независен кандидат, како нешто измеѓу двете партии, меѓутоа дефинитивно многу од наративите кои ги кажуваше беа поблиски до републиканската партија и на крајот имаше некој договор. Имаше објавено телефонски разговор помеѓу Дали беше протечен беше тој телефонски разговор? Да, беше протечен разговорот каде што се договараат, ајде ти откажи се, затоа што осети Трамп дека може да му одвлече повеќе негови гласови отколку на демократите. Да, и ќе ти понудам висока позиција во мојата администрација. Он не можеше да победи, но значителен број на гласови можеше да одлечи. Да. Не е мал број на гласови. Да, дефинитивно беше доста популарен, особено помеѓу тие, значи, по-конспиративни антиваксерски кругови, значи поради неговите ставови во однос на вакцините. И се договорија и го постави за секретар за здравство и хумани ресурси или хумани услуги, така се вика департманот. Да, каде што има застапува некои интересни теми тој. Да. Значи прво во склад на овој проектот 2025 како што рековме, тој отпушти околу четвртина од вработените во тоа. 10.000 луѓе. Да, ги реструктурираше нешто агенциите, скрати бројот на агенции. Добро, за Кенеди не може да кажеме дека е заостанат конзервативец кој нели тој е енвиронменталист голем, значи голем активист. Тој потекнува од луѓето кои се најнапредни во Соединетите американски држави. Да. Не можеме ние нешто да му најдеме спорно во таа гледна точка, ако кажеме па добро, JD Vance знаеш пораснало Охајо, се рурални области. Не е таква приказна. Значи нели. Да. Ама сепак иде според тоа сценарио. Да, и се, например, интересно за него е тоа што
зборува за училишните оброци, например, дека треба она ултра преработена храна да се исфрли од тоа за да бидат поздрави децата, да се спречат хронични болести. Некои штетни адитиви, хемикали, исто тоа може да му донесе доста голем конфликт со оние производители на храна во Америка. Така да тоа е интересна политика. Во врска со вакцините, тој не настапува антиваксерски јавно. Значи има нели епидемија на морбили, ми се чини во... Дури имаше 2 жртви. Имаше 2 жртви, во Тексас, каде што пак вели ММР вакцината е најдобрата заштита, меѓутоа не вели дека мора тоа да биде, значи законски дека мора да се вакцинираат, пак остава слободата да одлучи да се одлучат дали ќе се вакцинираат, меѓутоа кажува дека е тоа најдобра заштита. И има некој, мислам и повеќе ставови за некои алтернативи, суплементи и така натаму, да им ја зголемува важноста, например, ја преувеличува важноста на тие со кои не се согласува медицинската наука. Скрати доста од фондовите за истражување и превенција од ХИВ, исто така. И нешто што е интересно, затоа што тој се залага за транспарентноста во делувањето, меѓутоа си укина едно правило за својата транспарентност, каде што мораше некои своји политики прво да ги става на јавна расправа, а потоа да ги донесе. Тој тоа го укина и сега веќе не мора да се консултира во широк круг за носење на екзекутивно може да ги донесе одлуките, да. Остане ли некој битен лик од луѓето на Трамп кои него спомнавме? Па не можам да се сетам. Тоа е тоа. Мислам дека тоа е тоа. Повичните луѓе, да. И кај води ова целава работа? Кон уште поголема подалба во американското општество? Да, мислам дека не оди кон нешто друго. Не оди, тоа имавме нешто што многу не известуваа медиумите во Портланд во последните неколку години, особено од оние протестите Black Lives Matter, и потоа за дефундирање на полицијата. Тука во Портланд гледавме нешто како граѓанска војна која се случува. Значи, дневни дури битки. Во Вашингтон, државата Вашингтон. Во ваша држава. Там имаше нели некоја прогласена република. Да. Ама сакам да кажам, имаше некоја ситуација каде што наликуваше на тоа на граѓанска војна, каде што имаше отворени битки помеѓу две сопротивставени групи, каде што полицијата не можеше да воспостави ред. Мислам дека такви работи ќе се случуваат. Дека редот се уште не е ни воспоставен во делови на Орегон, дека да, можеби тука не го имам тоа. Па мислам дека постојат некои делови на Орегон и на Вашингтон, бидејќи тука сега нема ни граница, тоа се шуми кои се до северен пол шумите, нели? Дека баш тука државата и не е баш присутна. И сега мислам дека ќе се случува поголема поларизација и уште повеќе битки, не би толку далеко како некои аналитичари што предвидуваат нова граѓанска војна. Меѓутоа дефинитивно има студена војна во Америка. Во самата Америка, да. Може да се искомплицира многу повеќе работите сега со царините, затоа што тоа може да има барем на некој среден рок, не би рекол само на краток рок, негативен ефект кон американската економија. И тоа одредени региони повеќе да настрадаат од другите региони. Што дополнително ќе ја подели. Да, и ќе го зголеми некоја незадоволство. И тоа на крајот е кој е најдобриот демагог, како ќе го сврти тоа незадоволство да биде интерпретирано секако. Гледаме конфликт помеѓу Европската унија и Америка, значи тоа више не е ни тајна дека е готова тука приказката. Дека е готова приказката. Кина не ја спомнавме малку околу тарифите, значи мислам дека најголемиот страв кој го има Трамп моментално е од Кина и затоа и пробува со Русија некако да ги подобри односите. И тука се влошува ситуацијата со царината. Да ги разделите Москва и Пекин кои имаат барем 100 стратешки договори сега за реални ствари сега. Да, оди тоа. И сега се обидува и тоа да го спречи влијанието на Кина, да речеме, во Централна и во Јужна Америка.
Така да ќе се искомплицираат многу работите, не знам како ќе се оди натаму. Можеби ќе успее тој да ја реструктурира економијата барем во следните 4 години на начин кој му одговара. Не велам дека тоа е надвор од умот. Ама е тешко стварливо. Ама да е бидеме многу тешко остварливо. Да. И да бидеме ние, заклучокот му е да сме срекни додека е тој на власт, кој ќе дое Венсе, тогаш да почнеме да паничиме. Тоа се согласувам апсолутно. Бидејќи Венси знае што прави. Да. Јас сум многу благодарен за овој интервју. Навистина нешто за прв пат слушнавме нешто ново и иако нели доминираат вестите од Соединетите американски држави, доминираат вестите за Доналд Трамп, ама никој вака го нема сецирано. Нема сецирано неговата политика и тоа што го представуваат неговите најблиски соработници. Благодарам многу. Благодарам уживо по разговорот. Баш ми е драго, ќе се видиме нели во скоро време и повторно се надевам. Така. Почитувани гледачи, се надам дека и вие нешто научивте. До гледање.